Последните вести денеска. Нова трагедија во Битолската болница. Новороденче почина непосредно по раѓањето, откако предходно на родилката и била дадена таблета за да се испровоцира породувањето, пошто била испратена дома. Телото на бебето е предадено на обдукција. Канал 5 дознава дека по овој случај и по смртта на 5-годишната Јана, директорот на Битолската болница Александар Обедниковски најавил оставка од морални причини во текот на утрешниот ден. Новороденче почина во Битолската болница. 24-годишната родилка од Битола, само што се породила, го изгубила своето бебе. Според првичните информации од болницата, жената била првородка. Заминала во болницата каде и била дадена таблета да го испровоцира породувањето. Потоа била испратена дома и рекле да дојде подоцна во болница. Кога родилката се вратила во ноќта во болницата, веќе било доцна. Докторите по бојата и седокот на воденјакот виделе дека состојбата е загрижувачка. Пробале бебето да го реанимираат, но за жал не давало знаци на живот. Во болницата денеска замина министерот за здравство Фатмир Меджити и по направената обиколка и разговор со вработените и со родилката, тој одговори дека бебето било живо родено со тахикардија, било реанимирано, но починало. Како што видово првичниот извештај, живо било родено, значи со брадикардија, имало белодробно срце во оживување и понатаму се ќе кажеме кога ќе имаме дефинитивни резултати и од институциите што се одговорни во Република. Министерот посочи дека утре ќе бидат испратени екипи од ДСЗИ за да утврдат што било причината. Директорот на болницата Александар Обедниковски не сакаше да го коментира случајот и да даде дополнителни детали. Во делот на истрагата треба да се испита зошто на родилката е бил даден лекот мизопростол, кој дава провокација за побрзо породување и зошто жената била пуштена дома, а не била задржана во болница. Министерот за здравство посочи дека се уште се чекаат и резултатите од обдукцијата за причината за смртта на 6-годишната Јана од Битолско Кравари, која почина во Битолската болница пред скоро еден месец. По бурните реакции и протестот пред собранието на археолозите, власта ги повлече измените на предлог Законот за културно наследство. Останатите закони кои треба да овозможат Бехтел и ЕНКА брзо да ги градат автопатиштата, ќе се носат по скратена постапка. Од вкупно 9 измени на законите поврзани со изградба на автопатите, власта попушти само за Законот за заштита на културното наследство, кој го повлече од собраниска процедура. Сепак за останатите 8, пратениците од мнозинството дадоа зелено светло за скратена постапка, па така во втора фаза се селат измените на експроприација, земјоделски земишта, урбанистичко планирање, минерални суровини и шуми, работни односи, градење и номинирање стратешки партнер за реализација на коридорите 8 и 10Д. Знак на револти повикувајќи се на незадоволството од експертите. Пратениците од ВМРО-ДПМН ја напуштија седницата уште на самиот почеток, а имаше и петмина пратеници од помалите партии во власта, кои гласаа против или воздржани. Во јавноста алармот е вклучен на најако. Тука требаше да седат министри од владата, да преземат одговорност, а не да се скријат зад мнозинството кое што го има. Ниту бегаме од дебата, ниту сакаме нешто на брзина да биде донесено. Само ги гледаме проблемите кои што се случуваат на терен, имајќи ги во предвид предходните инфраструктурни објекти кои што се градат низ државата. Ова, на вистина, не е најдобриот начин на кој што треба некои закони да се менуваат, кои што ги засегаат постапките во многу други закони. Измените на законите се потребни за изградбата на автопатите од конзорциумот Бехтел и ЕНКА. Беа поднесени од група пратеници од власта во петокот и експресно се најдоа по 3 дена на дневен ред во собранието. Премиерот Ковачевски изјави дека измените на законот за културно наследство е повлечен по консултации со ресорната министерка и експертите, а интензивно се бараат решенија за реализацијата на целиот проект да е законита. Овие закони практично представуваат усогласување на дел од законската регулатива со цел да може проектот да се заврши во рокот кој што е предвиден, во 5 години, заедно и да биде тоа направено на законен начин. Председателот Стево Пендаровски вели дека будно го следи целиот процес околу законите и критиките од стручната јавност. Ако се повредуваат граѓански права, тој најави дека нема да стави подпис на указите, а со тоа нема да стапат во сила.
Битно е председателот кој гледа на крајот конечниот закон, конечната верзија на законите и само тоа зависи, а ако ги повредуваат правата на граѓаните, ако завлегуваат во правата на трети лица и така натаму и така натаму, се разбере дека дел, барем дел од тие закони нема да помине, но да ги видиме во конечна верзија. Кога ќе продолжи собраниската процедура за осумте закони се уште не се знае. Со повеќето матични комисии председава ВМРО-ДПМНЕ и од нив зависи кога ќе ги закажат седниците. Беќе најавија дека нивната пратиничка група подготвува суштински амандмани во кои ќе ги вметнат барањата на граѓанските организации кои се спротиставија на пакетот закони. Од антикорупцијска бараат поширока јавна расправа за предлог измените на законите поврзани со коридорите, со цел да се намалат ризиците од можни злоупотреби и корупција. На широка дебата апелираат и дел од експертите. Ако се оди во постапката на експроприација, како така ќе се спроведува? Дали ќе важат подеднакви правила за сите? И што значи тоа дека носењето решенијата нема да се одложи, жалбите нема да ги одлагат извршувањето на тие решенија. Какви права ќе имаат граѓаните овде? Значи само една основна работа за тоа дека можеби нема да се стават сите граѓани во равноправна положба, да им бидат понудени еднакви услови. Начинот на кој што се предлагаат сега овие измени имаат дури и капацитет да ги загрозат и уставните права на луѓето да располагат со собствен имот или да го загрозат културното наследство. Нашата поента овде не е да не се донесат законите, туку да се обезбеди доволно време за дебата, за дискусија, да се разгледаат сите ризици, а и ние посебно нагласуваме на ризиците од корупција. Составот на работната група за уставните измени ќе биде познат утре, а рокот за пријавување истекува на полноќ. СДСМ како правник со долгогодишно искуство ја номинираше Цветанка Иванова за представник во работната група. ДУИ ќе представува координаторот на пратеничката група Арбар Адеми, додека од Алијанса за албанците потврден е пратеникот Ремзи Мехмеди. Свој представник најави и БЕСА, но без да прецизира кој ќе биде. Со што ќе бидат и единствената опозицијска партија која ќе учествува во работната група. ВМРО-ДПМНЕ, Алтернатива, Демократски сојуз, Левица и СПМ одбија да учествуваат во работата на ова тело. Од институциите познато е дека професорот Александар Спасов ќе биде представник на председателот Пендаровски. Државниот советник за европски прашања Драган Тилев е номиниран од ЦЕП, а МНР ќе го представува Шпенд Садики. Од експертите своето учество го потврдија само професорот Јетон Шасивари и поранешната судика Маргарита Цаца Николовска. По доаѓањето на новиот министер за здравство од Алијанса за албанците, експресно почнаа и смени на директорите на клиничкиот центар. Начело на клиниката за токсикологија е поставен директор кој досега бил матичен лекар по семејна медицина. Сања Трајковска-Ставров на темата. Трендот продолжува. Како се менуваат министрите за здравство, така се разрешуваат дел од директорите на државните клиники и на нивно место доаѓаат нови. Од почетокот на месецов, само 30 дена по влезот на Алијанса на албанците во владиниот состав, дел од клиниките веќе имаат нови раководства. Со клиниката за токсикологија, како медицински директор, веќе недела дена раководи Ген Селмани, матичен лекар по семена медицина. Дел од лекарите негодуваат дека кадрите се ставаат по партиска линија, без при тоа да се води сметка за нивната компетентност, ама јавно за ова да говорат не сакаат. Од Министерството за здравство Кусо одговорија оти на претходниот директор му истекол мандатот, но не кажуваат колку смени се направени по доаѓањето на Фатмир Меджити на министерската позиција и зошто, а ниту пак какво искуство има матичниот лекар во делот на менаџирање, што сега е прв човек на токсикологија. Канал 5 стапи во контакт со него. Доктор Салмани смета дека е компетентен, негира дека е поставен само поради меѓупартиски пазар и вели оти времето ќе покажало дали умее да се носи со предизвик. Тој има решение за виде директор со важност од 1 април, а во трајање од 6 месеци. Меѓутоа, вели дека не раководи со интернистичкиот ургентен центар, што обично одат заедно. Доктор Салмани објаснува дека е во постапка на специализација по неврологија, надвор од Македонија, а 12 години раководи со приватна ординација по обшта медицина. Сите сомнежи што се однесува за моето именување, вие ќе се обратите писмено во Министерството за здравство.
Писмено сум се обратила уште од Сабајле. И јас сакав став лично и персонално од вас. Ќе ви покаже времето. 6 месеци сум именуван ВД директор. За овие 6 месеци верувам дека ќе покаже време дали сум компетентен или не сум компетентен. Според информации на Канал 5 Старонов, директор има и очната клиника. Таму раководи Беким Татеши, што во 2018-тата беше сменет. Според неофицијални информации, договорот за влез во владата вклучувал алијанса да има неколку директорски места на клиниките, од кои повеќето економски, на гинекологија, неврологија, онкологија и дерматологија. Инаку, владата на СДСМ уште пред околу 5 години ветуваше дека јавни здравствени установи ќе функционираат само со еден медицински директор, па економските нема да ги има. Ама тоа до денес не се случи. Економските директори кои според неофицијалните информации земаат од 1000 до 1500 евра плата, годишно ја чинат државата над 450 000 евра, а никој не кажува што конкретно работат. Тоа беше се во вестите. Пријатна вечер.